видеото, му го покажав на мојот сопруг, кој што забележав дека ги имаше истите емоции кои што ги доживеав кога јас го гледав видеото. И му предложив на Мартин дали би се сложил да ги поканиме на гости, да дојдат Филип и неговата мајка. Го направив тоа, значи, затоа што сакав да му исполнам желбата и затоа што работам со деца и многу сакам деца и се што е поврзано околу децата ме побудува на дарежливост, на помош, така да тоа беше единствената причина зошто се одлучив да му помогнам, не, нема да му помогнам, туку да му овозможам колку што можам да дојде и да си го оствари барем тој сон кој што го спомна во видеото. Тука одма се работи прво со родителите, да му се помогне да се вклопат во целиот тој процес на спознавање на детето, како најдобро да му овозможат нормален живот. И потоа, значи, институциите самите се толку добро прилагодени што не треба многу да размислуваш како животот ќе му се одвива на ова дете. Ако имате волшебни стапчиња, можам да ви ги земам со една магија што се вика Експелиармус. Кога ќе го изговорам тоа, се ќе ви одлетаат од раце, едноставно. И ќе паднете плюс. Едноставно ќе одлетате во ѕид.